Ноќно мокрење, потенок млас и капање на крајот од мокрењето се првите симптоми дека простатата има проблем. Во ноември месецот на машкото здравје урологот доктор Венцо Шопов од клиничката болница во Штип предупредува: по 50-та година ниту едно станување навечер за мокрење не е нормално. Ако се појават и прекини при мокрењето или траги од крв, тоа може да биде знак за воспаление или посериозна болест. Мажите треба да реагираат навреме. Прегледот не трае долго, но може да спаси многу. Инаку еден од првите знаци за простата е ноќно мокрење. Инаку во возраста до 50-55 години навечер не треба да се станува да се мокри. Тоа е првиот симптом. Другите симптоми почне да има потенок млас. Млазот почне да мокре, прекине, повторно почне да мокре, па прекине, тоа се во поодминатите години, после 50-та, 55-та, почнува и на крајот на мокрењето да има капење. Тоа се вика терминален дрибелинг и дел од пациентите ќе кажат: еве сега почна да мокрам и врз кондорите. Ракот на простатата може целосно да се излечи со оперативно лекување ако се дијагностицира рано, преку испитување на тумор маркери. Урологот Шопов вели дека се зголемува бројот на пациенти. Една од причините и самите стресни ситуации, начин на живот, пообилна масна исхрана, простатата е орган која на тие работи реагира и дава симптоми у по-раната возраст. Иначе обично за симптоми на простата е некаде после 50-та година, а имаме случаи и после 40-та година поради непазење со овие обилни исхрани, алкохол, нередовен живот и симптомите се симнуваат и на помала возраст. Еден уролошки преглед може да направи разлика меѓу навремено излекување и задоцнета дијагноза. Во месецот на машкото здравје пораката е јасна. Грижата за себе не е слабост, туку најголема сила.